Согласно Законот за јавна чистота и Законот за безбедност на патниот сообраќај, правните лица собственици на објекти кои нема да обезбедат редовно чистење на снегот пред нивните објекти, ќе се соочат со глоба од 500 до 1000 евра и плюс 100 евра казна за одговорниот на објектот. Казни ќе следуваат и за лицата од локалните самоуправи одговорни за чистење и одржување на јавните површини во зимските периоди. Глобата за нив изнесува од 2000 до 3000 евра во денарска противредност. По паѓањето на снегот, полициските службеници најавуваат засилени контроли на овој план, апелираат до граѓаните снегот кој ќе го чистат да не го фрлаат на коловозите, а возачите редовно да носат зимска опрема, да ја прилагодуваат брзината според условите на патот и да не тргнуваат на пат со технички неисправно возило и под дејство на алкохол.